За шест или седум дена ќе помине периодот на емотивни реакции на вреди, предвидува претседателот на Алијанса за Албанците Арбен Таравари. Тој вели дека Вреди има можност за соработка и за кандидати за градоначалници на локалните избори. Во спротивно, Алијанса за Албанците ќе разгледа и други опции за соработка. Reagimet i shoh janë emocionale. Shumë vrer, kjo flet se në subkoshiencë kanë pas diçka që flasin kështu. Tash unë mendoj se janë deklarata të pamatura. Në këtë periudhë unë do të mundohem të jem sa më i durueshëm, sa më i qetë dhe sa më i urtë, së bashku me organet partiake. Но сигналите кои доаѓаат од поранешните коалициски партнери не само што не даваат надеж за соработка, туку сакаат да ја тргнат и Алијанса за Албанците од владата. Лидерот на Алтернатива, Зекирија Ибрахими, на Фејсбук напиша дека малку ДУИ, малку влада, не може, доктора. По набројувањето на неколку претходни изјави на Таравари за можностите за идна соработка, Ибрахими заклучува дека во сето ова само едно е точно. Ова не го направив затоа што не го сакав Вреди, туку затоа што Али Ахмети и ДУИ го побараа тоа од мене. Што се однесува до останувањето или не на Алијанса за Албанците во влада, Таравари очекува тоа да го одлучи тој што ја формира владата, премиерот. Тој самиот смета дека Алијанса за Албанците и е потребна на оваа влада, иако додава дека не би им било проблем да ја напуштат. Владата го прави премиерот. Доколку премиерот, јас сум разговарал со премиерот, повторно ќе разговараме, доколку тој смета дека Алијанса за Албанците не треба, ние немаме никаков проблем. Меѓутоа, мислам дека Алијанса за Албанците во моментот треба, меѓутоа, доколку донесат таква одлука, немаме никаков проблем. А не може никој друг да каже, освен тој што формира влада. Ако со него ќе се видиме, се слушаме, сме во комуникација, така да ќе видиме следните денови. А како стојат работите со парламентарната група на Вреди? Собранискиот спикер Африм Гаши рече дека сега за сега нема промена во однос на парламентарните групи и дека сите се исто како и досега од почетокот на парламентарниот состав.